владење на право го нема. Ние имаме овде владење на една мала олигархиска група на луѓе која постојано се повикува на фантастичниот успех наречен преспански договор, ама во меѓувреме фантастично краде и го осиромашува овој народ. Нема владење на право каде што нема поделба на власта, а во Македонија нема поделена власт. Сета власт е на едно место, на Илинденска, и внатре во Илинденска сета власт е во олицетворена во една личност, премиерот. Тој е надлежен за се, од комуналните работи, па се до судските реформи.